Вие сте во 18, добар ден. Министерот за надворешни работи Никола Димитров поднел оставка на функцијата. Оваа вест се расшири по делот медиумите, а незината веродостојност веројатно се црпела од фактот што Димитров денеска, иако најавен дека заедно со уште двајца колеги од владата ќе одржи пресконференција, сепак не се појави на истата. Но попладнево од МНР ја демантираат веста за наводната оставка со овие детали. Министерството за надворешни работи најостро ги осудува малициозните обиди за ширење лажни вести и децидно ја демантира дезинформацијата дека министерот за надворешни работи на Република Македонија Димитров дал оставка. Министерот за надворешни работи на Република Македонија, како и досега, така и понатаму, ќе продолжи посветено да работи на европската и евроатланската иднина на земјата со цврста верба во решителноста и јасно изразената мнозинска воља на вчерашниот референдум. Во овие клучни времења за Република Македонија најмногу од се е потребна мудрост, разум и храброст за преземање одлучни чекори за конечно обезбедување иднина за нашите граѓани. Повикуваме на одговорност за овој груп фалсификат, кој покрај аматерскиот и крајно очајнички обид за лажно продуцирање на официјален акт на министер во владата на Република Македонија, прави голема штета со тенденциозното пласирање на една огромна невистина. Еве што друго ќе гледате во вестиве. На референдумот гласале вкупно 666.743 гласачи. За биле 609.813. Против 37.700. Согласно утврдениот резултат од гласањето на референдумот 2018 година, одлуката не е усвоена. Првични целосни резултати на Државната изборна комисија. The next step in the implementation of this agreement is to go to the parliament. САД, НАТО и Европската унија ја поздравија големата поддршка на референдумот со порака. Следниот чекор е собранието. Референдумскиот ден мирен, процесот транспарентен и непристрасен. Првична оценка на ОПСЕ и на Советот на Европа. За власта успешен, за опозицијата дебакл. СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ од утре влегуваат по консултации за поддршка во собранието. Граѓаните за, одзивот слаб. Излезноста ја засени поддршката за Европската унија и НАТО. Генерална оценка во новинарските анализи. Страот на сообраќајна несреќа на Илинденска, за среќа без жртви, со двајца повредени. Државната изборна комисија ги објави првичните целосни резултати, според кои вкупно гласале 666.743 гласачи, од кои за гласале 91,46% или 609.813 граѓани со право на глас. 37.700 гласале против, а 19.221 ливче било неважечко. Малата излезност беше одлика на референдумот, а очекувано излезноста беше поголема во урбаните средини. Како гласаше Македонија, низ графички приказ со колешката Тамара Стојкова, повели Тамара. Државната изборна комисија ова попладне ја одржа и последната пресконференција со финалниот пресек на резултатите со 100% процесирани избирачки места за сите општини во Република Македонија. Како што имавме можност да информираме во текот на вчерашниот ден во информативните изданија, секако и во отворената програма за тоа како тече гласањето во некои од поголемите општини во земјава, согласно конечните резултати кои денеска ги имаше Државната изборна комисија, повторно ќе направиме еден пресек на тоа како граѓаните на Република Македонија во поголемите градови и во некои од поголемите скопски општини гласа на вчерашниот референдум. Како што е веќе позната информацијата од податоците од Државната изборна комисија, вкупно избирачи гласале 666.743, од нив глас за дале 609.813 гласачи, против 37.700, додека пак забележани се вкупно 19.221 неважечко гласачко ливче. Почнуваме со скопските општини. Прва е општина Карпош,
Излезноста до 19 часот изнесувала 43,79%, односно 23.510 гласачи. Од нив својот глас за го дале 21.099 лица, против гласале 1.800, додека пак во ова општина регистрирани се 612 неважечки ливчиња. Следна општина на овој графички приказ, тоа е општина Центар, до 19 часот Државната изборна комисија регистрирала излезност од 47,09% или во бројки 20.444 гласачи. Од нив глас за дале 18.467 лица, против 1.467, додека пак неважечки ливчиња во ова општина се регистрирани 510. Следна општина е општина Сарај. Излезноста е 68,89% или во бројки 21.463 гласачи. Од нив за гласале 21.208 гласачи, против 83, додека пак неважечки ливчиња 172. Нашата следна општина е општина Аеродром. Излезноста до 19 часот изнесува 35,24% или во бројки 23.235 гласачи. Од нив за гласале 20.614, против 1.920, додека пак 700 ливчиња во ова општина се регистрирани за неважечки. И последната скопска општина на овој графички приказ, тоа е општина Киселавода. Излезноста до 19 часот изнесува 30,78% или 16.289 гласачи. Од овие гласачи загласале 14.313 лица, 1.455 гласале против, додека пак неважечки ливчиња 521. Се годиме со прегледот на излезноста во некои од поголемите градови. Следна општина Битола. Излезноста до 19 часот изнесува 33,77% или 27.739 гласачи. Од нив за гласале 24.852 лица, 1.941 лице гласало против, додека пак 946 гласачки ливчиња се неважечки. Следна општина Штип, до 19 часот, излезноста во оваа општина е 34,61% или 14.509 лица. Од нив 12.599 го дале својот глас за, 1.336 против, додека пак 572 лица го поништеле своето ливче. Следната општина на овој графички приказ, тоа е општина Струмица. 36,59% излезност до 19 часот или во бројки 17.987 лица. Од нив за гласале 16.001 гласач, 1.330 гласале против, додека пак 656 ливчиња се регистрирани за неважечки. Нашата предпоследна општина, тоа е Тетово, до 19 часот 41,41% излезност или 34.452 гласачи. Од нив 33.257 гласале за, 626 против, а 569 ливчиња се неважечки. Нашата последна општина, тоа е Прилеп, до 19 часот излезноста изнесувала 36,53% или во бројки 23.462 лица. Од нив 20.451 гласале за, 1.868 лица гласале против, додека пак 1.143 ливчиња во оваа општина се неважечки. На самиот крај само би додала дека најголемата излезност во двете општини се забележани во Сарај со 67,62% и Липково 60,94%. Најмалата излезност е забележена во Ново село и Илинден со 16,97%, односно 18,48%. Тамара, ти благодарам. Од утре почнуваат консултациите на премиерот Заев со пратениците од ВМРО-ДПМНЕ со цел обезбедување двотретинска поддршка во парламентот за уставните измени. Ова го најави Заев и денеска, но и синоќа на пресконференцијата на која рече дека предвремени парламентарни избори не се најпосакувана опција, но и необходна, ако собранието не ги изгласа измените. Мицкоски во првичната пресконференција рече дека со ваквиот исход Заев е делегитимиран политичар и дека референдумот не бил за предвремени избори. И коалицијскиот партнер на СДСМ ДУИ не се за предвремени избори. Од утре стартуваат консултациите помеѓу власта и опозицијата за усвојување на уставните измени, предвидени со преспанскиот договор.
откако на вчерашниот референдум не беше постигнат потребниот цензус. Дали постои амбиент за постигнување договор со опозицијата за необходното двотретинско мнозинство? Премиерот Заев вели дека ќе се знае за неколку дена. Референдумот еве заврши, граѓаните да дадоа јасен правец во кој правец се движи Македонија и по кој пат треба да чекориме. Ако некој понуди алтернатива на тие разговори, ќе разгледаме тие алтернативи. Но никој не вика што е алтернатива на НАТО и НЕУ, никој не вика дека има подобар договор или може да се направи подобар договор. Апсолутно многу се очигледни, јасни чекорите по кои што треба се движи Македонија. Од тој аспект очекувам одговорност од сите да се носат одлуките. Оти во спротивно, ако кажеме добро, не носиме вакви одлуки и не учествуваме во гласањето во парламентот, треба да кажеме што. Доколку нема двотретинско мнозинство, премиерот Заев е подготвен да излезе на предвремени парламентарни избори уште во ноември, но опозицијскиот лидер ја отфрла фрлената ракавица. Вели ова не било битка за избори, порачувајќи му на Заев дека наместо за предвремени избори треба да размислува за оставка. На пратениците им порача да ја прифатат пораката од народот, кој јасно кажал стоп за договорот со Грција и да не гласаат за уставните измени. Бројките се немилосрдна категорија и многу јасно во моментот го изразуваат расположението на граѓаните на Република Македонија. Ова беше битка за Република Македонија, не беше битка за предвремени или било какви други избори. Убедливата подршка од мнозинството граѓани кои вчера позитивно се изјасниле на референдумот, за премиерот се довален сигнал да не поднесе оставка. Изборите ќе ги сменат состојбите на подобро во функција на број на пратеници за гласањето на уставните промени. Ако дојде до тоа да формираме влада, тоа значи ќе очекуваме веднаш технички министри за внатрешни и труд и социјала, заменици министри кои ќе се предвидени технички премиер, се стигат роковите, да тогаш се скратени рокови, се оди во согласно закон и устав во брзите постапки, имајќи во предвид дека треба да стигнеме и до роковите со Грција. Коалицијскиот лидер на Заев Ахмети пак не е на иста линија со премиерот околу предвремените избори. Вели избори не се потребни, бидејќи актуелниот собраниски состав има мандат за решавање на прашањата со соседите и евроатланската интеграција на земјава. Денес граѓаните на нашата земја, одлучувањето и го делегираа на собранието на Република Македонија и на пратениците избрани на легитимни и демократски избори. Ние сме избрани за да донесеме важни одлуки, храбри одлуки, а не да калкулираме за идните избори и идниот мандат. Со нашиот глас во собранието, ние ја определуваме иднината на нашата земја, иднината на генерациите што доаѓаат после нас, но иднината на југоисточна Европа. Доколку не биде постигнат договор за уставните измени, како можен датум за евентуални предвремени парламентарни избори, се споменува 25 ноември. Како што информиравме, Државната изборна комисија ги објави првичните целосни резултати, одлуката не е усвоена поради тоа што гласале помалку од половината на избирачкиот список, соопшти претседателот на ДИК Дерковски. Овој референдум ќе остане запаметен по тоа што и двете страни, тие што се за и тие што се против, прогласија победа. На што се должи ова, анализираше Гоце Михајловски. Гоце, едно е јасно. Формално правно референдумот не може да се смета за успешен. Тања, уште пред почетокот на кампањата во една од нашите анализи кажавме дека битката на овој референдум ќе биде цензусот, што во голема мера зависеше од одлуката на опозицијските поддржувачи дали ќе излезат да гласаат. Од резултатите јасно е дека тие во големо мнозинство се решија за бојкот или абстинирање од гласање, како што сака да каже претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, кој самиот одлучи да не излезе на гласањето. Против гласа само 37.700 граѓани, на кои веројатно може да се додадат и делот тие 20.000 неважи ливчиња, кои веројатно намерно биле поништени. Ова практично го детерминираше исходот што го имаме денес. Со околу 610.000 гласа за, никој да не признава пораз, односно и двете страни да тврдат дека со изјаснувањето добиле легитимитет. Власта за да продолжи со спроведувањето на договорот, а опозицијата за својот став дека граѓаните кажале стоп за договорот. Ова доаѓа од едноставна причина, што законот предвидува два кумулативни услови за да имаме чиста ситуација. Цензус од една страна и мнозинство од излезените од друга страна. За да биде појасно, еве го објаснувањето на претседателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски, дадено на синоќешната пресконференција. Во законот за референдум, членот 30 вели во ставот 1. Одлуките на референдумот на државно ниво се сметаат за усвоени ако за нив гласале мнозинството од вкупниот број граѓани кои гласале, доколку гласале повеќе од половината од вкупниот број граѓани запишани во избирачкиот список. Освен во случаите кога за одделни прашања со уставот и со овој закон поинаку не е утврдено.
што значи согласно овој член потребни се исполнување потребно исполнување на двата кумулативни услови за да донесете одлука на референдумот. Во овој случај после 85-86% обработени резултати, трендот кој што го имаме на процентот на излезеност, јасно е дека еден од условите нема да биде исполнет, односно на референдумот не е донесена одлука или како сакате толкувајте го, меѓутоа тоа е законската одредба и не може да биде поинаку. Во овој случај двете страни имаат по еден исполнет услов на своја страна за подкрепа на тезите. Така опозицијата смета дека со самото тоа што не беше исполнет цензусот е доволно да се прогласи дека референдумот бил неуспешен. Од друга страна, власта смета дека тоа што за гласа околу 150.000 гласачи повеќе од минималните 452.000 кои би биле доволни при цензус од 903.000 гласачи е сосема доволно да го прогласат референдумот за успех. Сега топката се враќа кај собранието кое ќе треба условно автентично да го толкува резултатот. Таму во моментов коалицијата за има 71 пратеник, а потребни им се уште 9, односно вкупно 80 за продолжување на спроведувањето на договорот преку уставни измени. Јасно е од кој корпус власта ќе бара дополнителни 9 пратеници, но прашањето е дали се уште важи препораката на лидерот Мицковски секој да одлучува по собствено убедување, па макар и во собранието. Доколку не се обезбеди вакво мнозинство, веќе известно е дека следната недела собранието ќе се распушти, а на крајот на ноември ќе бидат организирани предвремени парламентарни избори. Тања. Гоце, ти благодарам. Американскиот State Department, НАТО, Европската Унија, Грција, Бугарија го поздравија високиот износ на поддршката на договорот со Грција, но и за Европската Унија и НАТО и ги повикуваат политичките лидери да се издигнат над партиските позиции и да продолжат со имплементацијата на преземените обврски. Се изјасни и официјална Москва која очекува пост референдумските активности да се одвиваат согласно законот и правните норми. Американскиот State Department ги поздрави резултатите од вчерашното референдумско изјаснување. Во соопштението се вели дека граѓаните изразија поддршка за членството во Европската Унија и НАТО со прифаќање на договорот од преспа меѓу Македонија и Грција. Во периодот што следи, кога Македонското собрание ќе почне расправа за уставните измени, State Department-от ги повикува лидерите да се издигнат над партиската политика и да не ја испуштат историската можност да обезбедат светла иднина за земјата, како полноправна членка во западните институции. Американскиот амбасадор во земјава Джес Бели порача дека излезноста на повеќе од 600.000 граѓани е сериозна бројка, која покажала дека земјава сака да оди кон Европската Унија и НАТО. The next step in the implementation of this agreement is to go to the Parliament. And in that context, we would hope that the leaders and members of Parliament put aside partisan differences and consider the broader interests of this country. And to seize this historic moment that can help secure Macedonia's future within the family of Western institutions, something which the people of this country have sought virtually since independence in 1991. Слична е пораката и во заедничката изјава на високата представничка за надворешна политика на Европската Унија Федерика Могерини и еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Вела дека огромно мнозинство од оние кои го искористија правото на глас рекоа да за преспанскиот договор за името и за европскиот пат. Парламентот треба да ги продолжи следните чекори за спроведување на спогодбата за името со одлука за изгласување на уставните измени. Сега сите политички и институционални чинители треба да действуваат во рамките на своите уставни надлежности надвор од партиските политички ставови. Дека вратите за НАТО остануваат отворени за Македонија, напише генералниот секретар на Алијансата Јен Столтенберг на Твитер, при тоа наведувајќи дека предходно сите национални процедури мора да се завршат. Го поздравувам гласот за на референдумот во Македонија. Итно ги повикувам сите лидери и партии да се ангажираат конструктивно и одговорно да ја зграпчат оваа историска прилика. И бугарското МНР преку соопштение наведе дека над 90% од оние кои гласаа на референдумот експлицитно ја изразија желбата земјава да биде дел од Европската и Евроатлантската заедница, но и дека губењето време не од корист ниту за земјава, ниту за регионот. Ситуацијата во Македонија по референдумот внимателно ја следи и Кремљ. Во изјава Димитри Песков, подпаролот на рускиот председател Владимир Путин, порача дека сите процеси треба да останат во рамките на владеењето на правото
и почитување на законите. А телефонски разговор доцна синоќа и помеѓу македонскиот и грчкиот премиер Зоран Заев и Алексис Ципрас. Според агенцијата АНА МПА, за време на разговорот, Ципрас го пофалил Заев за неговата одлучност и храброст да продолжи со спроведување на договорот. Председателот на Европскиот совет Доналд Туск и генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг денеска издадоа заедничко соопштение по повод референдумот во Македонија. Тие повторуваат дека договорот со Атина создаде историска шанса за Македонија да и се приклучи на трансатлантската заедница како еднаков член. Ова би го променил животот на луѓето во земјата и на нивните деца на подобро, велат Туски и Столтенберг. Тие додаваат дека на вчерашниот консултативен референдум огромно мнозинство на оние кои гласа го поддржаа токму тој пат. Сега е во рацете на политичарите во Скопје да одлучат за патот понатаму. Одлуките кои ќе ги донесат во наредните денови и недели ќе ја одредат судбината на нивната земја и нивниот народ за многу генерации. Ги охрабруваме да ја зграпчат оваа историска прилика, велат Столтенберг и Туск. ОПСЕ ОДАИХР референдумскиот ден го карактеризира за мирен и добро организиран, а референдумот за транспарентен и непристрасен. Оттаму се пропорака да се подобри законот за референдумот и избирачкиот список. Референдумскиот ден беше мирен и добро организиран, слободата на изразување беше почитувана, процесот беше професионален, транспарентен и непристрасен. Ова се главните поенти од првичните заклучоци кои ОПСЕ, заедно со Советот на Европа, ги усогласили и денеска ги презентира на пресконференција. Според извештаите кои ги добиле од стотината тимови наблюдувачи, распоредени на секаде низ земјава, кои процесот на гласање го следеле уште пред да се отворат гласачките места, па се до бројењето на гласовите, се заклучува дека администрацијата, која го спроведува референдумот, била непристрасна и ги почитувала законите. Содржината на договорот за кој се однесуваше референдумот беше недоволно објаснета. Медиумите главно го наполнија ова, нудејќи информации за референдумот и овозможувајќи им на гласачите да донесат информиран избор. Законската рамка за референдумот не ниту се опфатна, ниту согласена, ниту пак ги опфаќа сите аспекти во доволна мерка. Законот за референдум ги пропишува основните правила за референдумскиот процес, меѓутоа не се разработени некои суштествени аспекти, како што кажав, ДИК се обиде да ги покрие овие прашања преку своја регулатива, но тоа покрена прашања околу регулаторните овластувања на ДИК. Представниците на ОПСЕ и Советот на Европа укажаа и на слабостите за кои сметаат дека треба да се разрешат до следните избори, како што се избирачкиот список и пописот. Во однос на цензусот, тие сметаат дека треба да се прави разлика меѓу одлучувачки и консултативен референдум, каде граѓаните се прашуваат за мислење по одредено прашање. За консултативниот референдум е од пониска класа од одлучувачкиот референдум и кога граѓаните донесуваат конечна одлука. На консултативниот референдум, политиката ги прашува луѓето кое е нивното мислење. Значи, тоа е тогаш прашање. Меѓутоа, на крајот, политиката, политичарите се одговорни како ќе го толкуваат, како ќе толкуваат реакцијата на луѓето. На новинарски прашања дали имало неправилности за време на референдумот, представниците на ОПСЕ и Советот на Европа одговорија дека нивните набљудувачи не известиле за никакви неправилности или имало незначителни што не влијаеле на целосната слика за тоа како се спроведе референдумот. Председателот Ѓорги Иванов во попладневното обраќање до нацијата ги лоцираше причините за таквиот исход од референдумот. Тоа е така, рече тој, кога има штетен договор кој не бил донесен со консензус. Мирјана Мичевска-Јовановиќ ја прашуваме што уште изјави Иванов. Тања, председателот Иванов во своето обраќање потенцира дека вчера Република Македонија останала непоразена. Меѓу другото, тој кажа дека само од цврсто сплотени околу нашите државни интереси, почитувајќи го уставот и правниот поредок, може да го трасираме патот и да влеземе во Европската Унија и НАТО, при тоа да влеземе достоинствено, без никакви уцени, притисоци и двојни стандарди. Овде, кога погледнеме дел од обраќањето на председателот Иванов.
пораката од народот е испратена до оние кои мора да ја слушнат. Реалноста е дека референдумот не успеа. Не се обидувајте да ја измените оваа реалност. Не ја подценувајте суверената волја на македонскиот народ. Не може да се зборува за волја на мнозинството во услови кога не е исполнет законскиот цензус за референдум. 36,9% излезеност не е волја на народот, туку 63,1 кои не излегоа. Подршката за Европската Унија и НАТО е колатерална штета на непопуларниот референдум. Подршката за Европската Унија и НАТО од над 80% ја сведовте на само 36,9%. Ги манипулирате и нашите граѓани, а на нашите европски и евроатлански партнери им пласирате важни представи и перцепции. Така, тоа беше дел од петминутното обраќање на председателот Иванов. Инаку, по завршувањето на неговото обраќање, немаше можност за новинарски прашања. Тања? За обраќањето на председателот Иванов, тоа беше Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Ден по гласањето, владини представници со анализа на референдумскиот резултат. Велат, ова е резултат кој ниту една партија или коалиција не го обезбедила за време на 27-годишната независност и дека е резултат кој обврзува да се зграпчи историската шанса и да се поведе земјата и граѓаните кон просперитетна иднина, кон НАТО и Европската Унија. Бројот од над 600.000 гласови за на референдумот дава целосен легитимитет за имплементирање на договорот од Преспа, велат од владата. Оттаму истакнуваат дека одлучиле гласовите на граѓаните кои гласали и презеле одговорност за еднината на Македонија. Од владата апелираат пратениците да ја прифатат пораката од референдумот и да ја преземат својата одговорност, инаку во спротивно веднаш ќе бидат распишани предвремени парламентарни избори. Вице-премиерот Бујар Османи на денешната пресконференција рече дека референдумот има консултативен карактер кој служи како инструмент преку кој ќе се утврди волјата на граѓаните. Неуспехот на овој процес значи политичка и значи економска непредвидливост, која што доведува во статус кво и безбедносна и политичка заради и регионалните и геополитичките турбуленции, меѓутоа непредвидливост и за странските инвестиции и немање храброст на домашните инвеститори да продолжат со економските активности, неможност младите да ја планираат иднината овде. Од владата велат дека во следните 7 дена ќе бараат поединечни средби со политичките фактори и ќе се процени дали има шанси да се обезбеди парламентарно двотретинско мнозинство за спроведување на договорот во собранието. Вице-премиерот Османи изјави дека ставот на ДУИ е дека треба да се исцрпат сите можности до крајниот рок да се најде компромис. Нашиот став како ДУИ е да се исцрпат сите можности. Затоа реков, секоја секунда до последниот можен до крајниот рок и секој атом од последната енергија и можност да се најде компромис и 80 пратеници треба да се ставаат во функција и треба да се искористат. Тоа е ставот на ДУИ. Дека можат да се бројат само гласовите на оние кои гласале, се изјасни на Фейсбук и министерот за надворешни Никола Димитров. Според него, дури и да имало 1 милион излезени гласачи, пак мнозинската волја на народот ќе била јасно изразена. Канал 5 телевизија за време на вчерашниот референдумски ден детално информираше за сите активности поврзани со референдумот и преку јавување од терен, но и преку отворената програма во која продефилира со своји анализи поголем број учесници во јавниот дискурс. Еве дел од нивните видувања и за пост-референдумскиот период. Ако Македонија мора, ќе оди на нови предвремени парламентарни избори со предизборна коалиција на сите оние кои се за ЕУ и НАТО. Така што мислам дека и тоа не е некаква поволна многу ситуација за опонентите на договорот. Така што од сите страни има ризици за било кој потек. Затоа мислам дека треба да се гледа референдумот баш така како што е. Точно е дека гласот против остана дома. Еве го гледаме гласот за. Треба да се направат предпоставки, сите партии треба да се направат своја проценка за тоа што тоа значи во смисла на расположение на граѓаните. Апсолутно се согласувам дека далеку ќе беше подобра ситуацијата да имавме постигнат цензус, дури ако разликата е помала. Но мислам дека и вака партиите треба да имаат доволна индикација за расположението на граѓаните за да можат да постапат онака како што сметаат дека е најблиско до нивната волја во понатамошните чекори.
Најдобро би било во ситуација каква што е сега, да сепак успее процесот на имплементација во самиот парламент. И јас тука може би малку повеќе оптимист од господин Заев. Заев е веројатно малку и во ситуација да ја фрли ракавицата и да се закани во наводници, нели малку. Но мислам дека треба да... Му одговара на ВМРО избори се? Што мислите? Не. Или че се исплашат от... Не им одговара. Мислам дека ни на ВМРО, ни на СДСМ. Оно што му и одговара на двете партии на Македонија во овој момент е овој процес на имплементација да заврши во парламентот што побрзо. Ова е волја на народот. Сега останува на луѓето што го организира референдумот, што може би во делот на кампањата не се искористи целиот капацитет што таа групација ја има, ќе му објаснат на граѓанинот и речиси сум сигурен дека ние ќе имаме до крајот на месецот гласање во парламент. Затоа очигледно дека во овој момент некој проценил дека НАТО и Европската унија и иднината се поголемиот, се голем подарок за да може да се голтне ова што секој практично со тешко срце го прифаќа. Но мислам дека не е проблемот тука. За мене лично, овој референдум не требаше ни да се одржува. Јас веќе реков. За мене мислам дека господинот Заев и парламентарното мнозинство требаше да го стави на маса договорот со Грција пред опозицијата и да каже или се прифаќа, или ќе идеме на вонредни парламентарни избори. Бизнис заедницата не го коментира исходот од референдумот, но во пресрет на најавите за можност од предвремени избори, тие сепак велат активностите за уставните измени да бидат брзи и едноставни. Побрзо и поедноставно да се реши политичката ситуација по референдумот, очекува бизнис заедницата. Стопанството не е имуно на политичките кризи, него му е потребна стабилност и сигурност, турбуленции кои би имале негативен ефект врз производството и инвестициите. Не му се потребни. Секое поместување во оваа насока би можело некако да се рефлектира, со тоа што значи очекувањето е колку може поедноставно и побрзо овој процес да се заокружи за да не се предизвикаат негативни последици по натамошниот економски раст, затоа што во минатото имавме состојби и беше евидентно, тоа го покажува сите статистички показатели во услови кога имаме избори, кога имаме одредени кризи, дека стопанството не е имуно на таквите состојби и дека се доведува во една ситуација на пат. Влеговме во фаза кога состојбите во економијата почнаат да заживуваат. Имаме раст на бруто домашниот производ од 1,6%, но доколку сакаме да го постигнеме предвидениот раст од 3,2%, ни треба стабилност, велат од комората. Рано е да се каже како ќе се одвива процесот, дали ќе има или не предвремени избори, но она што е најважно за стопанствениците е сигурноста. Доколку сакаме да го постигнеме оној раст кој што беше предвиден и проектиран од 3,2% до годишно ниво, значи треба навистина и да постојат реално такви состојби на пазарот и да немаме некои непредвидени движења, дали се предизвикани на домашна сцена или од надворешни фактори. Рано е да се каже дали предвидениот раст ќе биде остварен, вели Ѓурик. И на коминатата година како резултат на политичката криза, економијата доживеа стагнација. Лани растот беше само 0,1%. Стравична сообраќајна несреќа на Илинденска, за среќа без жртви. И покрај сообраќајните контроли, викендот во Скопје на 30 сообраќајни незгоди. Силен удар од автомобил. Во следниот момент само прилета автомобилот и удри во бандерата, што е урна со се делови од семафорот. Се случи се многу брзо, но многу страшно. За среќа во овој голем карамбол е што немаше пешаци на улица. Раскажуваат граѓаните кои биле сведоци на сообраќајната несреќа на улицата Илинденска по Пладнево. Во несреќата, една жена од автомобилот е повредена и со брза помош пренесена во болница, со телесни повреди. За среќа, двегодишното момче од истиот автомобил, според извори на Канал 5, е во добра состојба. Колата одеше од тука и удри оваа кола и слета на
светофорот. Така беше. Верувајте ми, ова е хаос овде. Овде када пуштите, замислите дете да имаше пешаци се од школа, Колен Делковски е тука. Значи јас дете мое не би пуштила. Е и ни внуче. Верувајте ми. Ова е општи хаос. Или Денска воопшто не е регулирана кој што треба со семафорите прво. А и другите улици да не збориме. Граѓаните велат дека нетрпеливост, немање култура во сообраќајот е единствена причина за ваквата состојба. И викендов, билтенот за сообраќајни незгоди беше полн. 31 несреќа се случила само во Скопје. 3 лица се со тешки телесни повреди, а 21 се здобиле со лесни повреди. Полицијата санкционирала 130 возачи, од нив 21 за брзо возење и 30 во алкохолизирана состојба. Останатите возачи или немале сообраќајна дозвола или направиле други прекршоци. Цената на горивата од ноќеска на полно се зголемува за 1 денар по литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Новата малопродажна цена на Euro Superbus од 95 октани ќе изнесува 73,5 денари за литар, Euro Super од BS од 98 ќе се продава за 75, Euro дизелот за 67, а екстра лесното масло за домакинство за 55,5 денари за литар. Со одлуката за 1,399 денари за килограм се зголемува и малопродажната цена на мазутот М1 и ќе изнесува 35,75 денари за килограм. Причина за зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати се за 4,17% по високата просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и за 0,53% по нискиот курс на доларот во однос на денарот. А денеска на државните и на приватните универзитети почна првиот академски час. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски беше на Факултетот за безбедност, каде што на бруцошите им вети можност за вработување во МВР по завршувањето на студиите. После подолг период годинава примаме 30 на ваши колеги, образувани и во вашата институција, убедени дека нивната стручна и образовна подготвеност ќе бидат важен импут во севкупното по-квалитетно работење на Министерството за внатрешни работи. Со таквата политика во делот на кадровското и стручно надградување на Министерството за внатрешни работи, ние нема да запреме, туку напротив, ќе продолжиме и во наредниот период. Во овој момент, во Република Македонија, во областта на обществените науки, нема поетаблиран и пореномиран факултет. И интерес од ваш да студирате овде го покажува токму тоа. Мала споредба со бројот на запишаните студенти, особено на нашиот универзитет, но и на другите универзитети во државата, укажува на тенденција на намалување на бројот на запишани студенти, бруцоши во прва година, што не е случај со нашиот факултет. Во продолжение, најава за емисијата Самовистина вечерва со Елизабета Галевска. Повели бети. Да, референдумот помина, остана неизвестноста дали по исходот на референдумот ќе се обезбеди двотретинското мнозинство во собранието или собранието ќе се распушти. За овие и други дилеми поврзани со референдумот и договорот од Преспа вечерва дебатираме со Алберт Муслиу и Александар Пандов. Останете со нас. Бети ти благодарам, а ние уште една вест до крајот. Во земјава денеска престојуваше војводата од Кент за да присуствува на церемонија на британските воени гробишта во Скопје по повод 100 годишнината од Првата светска војна. На службата по повод годишнината од двете светски војни присуствуваа заменик министерот за одбрана Беки Максути, францускиот амбасадор Кристијан Тимоније и италијанскиот амбасадор Карло Ромео, како и високи воени представници. Војводата од Кент е председател на Комисијата за воени гробишта на Комонвелтот од 1970 година. Комисијата е организација што им оддава спомен на сите мажи и жени кои служеле и починале во двете светски војни и се грижи за спомениците на 23.000 локации во 154 земји. Како што соопшти од британската амбасада, војводката од Кент денеска во близина на Раброво положи цвеќе на споменикот во чест на 10-та ирска дивизија и се информираше за битките во Дојран и Костурино. Тука ги завршуваме вестите, се гледаме во вечерните. Пријатна вечер.